Počitovan premijer Spajić, počitovani kolegi premijeri, počitovani komesar Varhej, pomoćni državni sekretar O'Brien, generalni direktor Kopman, visoki predstavnici nepartnerskih institucija i prijatelji na regionu. Mi predstavljava zadovoljstvo što sam povtorno delot ovaj krug prijatelji koji razgovara za konkretni prašanje o interes na regionu i evropskate perspektiva na, na našite zemlji. Odgovornost je dotoliko pogolema sa ogled na neizvesnost pred koja je ispravena mojata zemlja po neodavnešnjite predsjedateljski i parlamentarni izbori. Denes, sakam pred vas ušte jednaž da naglasam deka vlada koja je predvoda ostanuva posvetena na ostvarovanje to na evropskata agenda koja bara sproveduje na suštinski reformi i usoglasovanje su pravoto i standardite na Evropskata unija. Dopolnitelno, но поздравувам усвојувањето на регулативата за механизмот за реформи и раст, со која се обезбедени дополнителни финансиски средства за поддршка на реформите, а чие користење е поврзано со испорачување резултати. Изминативот период и покрај фактот што Северна Македонија беше во изборен период, интензивно работевме на финализирање на нашата реформска агенда 2024-2027. Последната нацрт верзија на реформската агенда одобрена од владата, беше споделена со Европската комисија на почетокот на мај. Воедно, сакам да потенцирам уште два важни моменти, кои исто така се случија после состанокот во Тирана. Првиот беше на крајот на април, кога Северна Македонија ја поднесе својата предапликација за членство во СЕПА. И вториот, кој е во однос на иницијативата за Европски центри за дигитални иновации. Односно, во месец март, објавивме јавен повик на кој аплицираа повеќе центри за дигитални иновации. Ова се мали, но значајни чекори кои ја потврдуваат насоката на движење на земјава. Со ист таков ентузијазм и посветеност очекувам да се спроведат најновите патокази кои се однесуваат на забрзаното приближување кон заедничкиот внатрешен пазар, но и спроведувањето на реформската агенда. И последно, но не помалку важно, во однос на регионалната соработка ги поддржуваме начелно поставените темели во новиот акцијски план за заедничкиот регионален пазар. Имајќи предвид дека сме во период пред избор на нова влада, деталните активности за кои се надлежни ресорните институции допрва треба да бидат етаблирани и развиени во периодот што следи. Овде, исто така, сакам да го потенцирам фактот дека за да успее новиот акцијски план за заеднички регионален пазар, на кој напорно работат сите, треба да се одблокира работењето на ЦЕФТА и сметам дека дојде ред Северна Македонија да има свој представник на највисоко ниво. Се надевам дека ова трасирана патека ќе продолжи да биде водилка и за следната влада на Република Северна Македонија. Ви благодарам на вниманието.